Какво толкувате однесувањето на опозицијата? Еве конкретно се уште имаме кампери условно да речам и од едната и од другата страна пред владата или пред овај парламентот и така натаму, значи дали тоа во моментот вие потребна на Македонија? Мојот коментар ќе ви го илустрирам преку еден пример кој што пак ќе споменам како припадник на Министерството за внатрешни работи. Го видов во Соединетите Американски држави кога бев при нас одвет на обука. Имено таму е дозволена демократијата, али на начин, некако кај нас. Значи, таму има одредени граници до каде што може да се изрази демократијата. Или едноставно, постои круг, во кој што круг може демократијата да се изрази на секој начин. Така. Со пцуење, со револт, со кампање. Буквално се што им лежи народно да се изразиме. Меѓутоа, на срце на незадоволните. Со поминувањето на таа црвена граница, значи на тој круг, веќе стапува во сила правната држава. Значи, не може секој... Значи, таму проблем како кај нас дека ги пречекориле правата, условно, полицајците. Полицајците во никој случај не ги пречекорија своите овластувања. И сами гледам, не, значи, и од самите медиуми, и од само лице место, ако некој веќе бил присутен. Значи, полицајците не ни реагира, а сепак беа нападнати. И гравота е, значи, самите меѓу себе да се нападјаме, бидејќи сепак тој тука брани институција. Значи, ја брани владата на Република Македонија, го бранат собранието. Шо ни е обврска на сите граѓани да ја браним институциите во државата. Не само на припадниците на полицијата и на безбедносните служби, без разлика од кој вид се. И ако ние самите не си ги поштоваме нашите институции, пак од кого бараме да ни ги поштоваме?